Преку 18 милиони денари средства од локалниот буџет и од министерствата се инвестиции на општина Виница во инфраструктурата и образованието во село Лески за две години. После асфалтирањето на регионалниот пат Зрновци – Лески – Виница во должина од 1850 метри, инвестиција од 10 милиони денари, деновиве во ова населено место се поставува канализациона мрежа на две улици во должина од 360 метри, во вредност од 940.000 денари, по што ќе следува асфалтирање на истите. Започнавме со реализација на канализација во село Лески на две улици, едната во должина од 360 метри, другата во должина од 86 метри. Оваа инвестиција е во вредност од 940.000 денари, од кои 700.000 денари од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање, додека останатите 240.000 денари се од буџетот на општина Виница. Меѓутоа, овде не застануваме со инвестициите во село Лески. Ако за овие две години го проширивме и ставивме нов слој на асфалт на патот Виница – Лески, ја асфалтиравме улицата Сокак Мало, направивме училница за ран детски, со ова е четврти поголем проект кој што го реализираме во село Лески и останува најголемиот и најгорлив проблем за жителите на село Лески, а тоа е обезбедување на вода. Ние од страна на општина Виница направивме техничка документација, сите дозволи се извадени, а проектот е пратен до Министерството за труд и социјална политика и очекуваме дека во најскоро време ќе биде одобрен, а потоа ние за да можеме да распишеме тендер, се со цел што е можно побрзо и овој проблем на жителите на село Лески да го решиме. Во село Лески годинава се асфалтираше улицата на излезот кон Зрновци, како и главната улица која минува низ селото. А за потребите на родителите се отвори и првиот центар за ран детски развој, кој работи во состав на подрачното училиште.